Касис е единствен сертифициран процесор во државата од страна на Mastercard, Visa и Diners Club International за издавање и персонализација на платежни картички и процесирање на трансакции. Веќе 20 години сме лидери и иноватори во областа на картичното работење и електронската трговија, како прв партнер на е-трговците и банките. Касис нуди услуги од доменот на картичната индустрија, како персонализација на картички со чип и бесконтактни картички, управување со АТМ и ПОС терминали, процесирање и свичинг на трансакции, услуги од областа на електронската трговија и 24-часовна поддршка на имателите на картички и на банките. За нашето 20-годишно работење и постоење горди сме на над 2 милиони персонализирани картички, 3 милиони процесирани трансакции месечно и 1000 интегрирани трговци во нашиот систем за електронска трговија. Оваа година прославуваме 15 години од првата отворена електронска продавница. Со Сипеј, системот за електронска трговија на Касис, нудиме брза, едноставна и лесна интеграција на виртуелните продавници на е-трговците. На купувачите истовремено нудиме безбедно и доверливо место за онлајн купување. Ги поседуваме сите сертификати релевантни за индустријата, кои што на клиентите на банките и на трговците им даваат уверување за еден безбеден и сигурен систем за работење. За време на пандемијата, бројот на новоотворени електронски продавници на глобално ниво порасна за 70%, тренд кој што се преслика и во нашата земја. За мене лично, учењето е животна девиза, а љубовта кон работата е клуч за успех. Магистерските студии на Економскиот факултет, дополнителната едукација на Schulich School of Business и Kellogg School of Management на Нортвестен универзитетот многу влијае на мојот развој и позицијата на која се наоѓам моментално. Да се сака тоа што се работи, да се дава максимумот од себе, без разлика на која позиција сте, е клуч за успех. Огромен фактор за успех е и поддршката од семејството. Јас сум неизмерно благодарна на моите родители, сопругот и ќерката за поддршката и мотивацијата што ми ја даваат сите овие години.